Да, почнуваме со дебатниот дел. Тука во студиото го имаме господинот Љубомир Гајдов, надворешно политички коментатор. Како што кажавме, интересно е господине Гајдов дека сте биле дописник и од Москва, и од Киев. Значи, вие сте ги следеле од близко овие односи помеѓу Русија и Украина, кои во тоа време, ми се чини, не биле баш мазни, како што се мислело. Секогаш имало под површината еден дел кој секогаш се случувало и кој што вие сте го следели и знаете за што се работи. Да почнеме вака, Украина е очигледно локална војна во Украина, Русија ја нападна, Украина влезе, но сепак има големи геополитички импликации и сега теориите велат дека тука се судираат истокот и западот. Има комплекс кај русите во Москва, дека како што ми рече во интервјуто украинскиот патриарх Филарет, ние вели Киевска Русија, ја создадовме Русија. Кога ние направивме град Киев, таму беа диви племења века. 4 века пред Москва е направен Киев. Ние имавме керка на Самуел и од Охрид ни дојде писменоста и христијанството, вели. Меѓутоа, дојде време Русија, руската црква да не ја призна украинската, како што српската не ја призна македонската, а се знае дека Печката епископија била дел на Охридската архиепископија. Значи, тој, како се вика, судир идеолошки и политички трае со векови назад. Меѓутоа, Русија е Русија и Москва стана така наречен или имаше амбиција да биде трет Ерусалим. Значи, Ерусалим, па Ватикан, нали, таму е на Христос црквата на Свети Петар. Петар значи камен. Му рекол наводно Христос, ти си камен на која ќе стои мојата црква. Па ако се раздвои Римското царство на исток и запад, Цариград имаше амбиции да биде главен во христијанскиот свет, а на крај и Русија. Кога го прашав митрополитот Контрашинт во Нью Джерси, тоа е она руска оригинална црква што избака Ленин од Русија. Што е велам судиров меѓу Цариград и Москва за пари, вели, како за пари? Па и го на огромна диаспора православна и кој ќе ги земе парите, за тоа е кавгата, нема никаква врска идеолошка. А ова што се однесува сега, со овој судир, тоа е класична одмазда на Путин, кој што цело време, откако дојде во седиштето како новиот руски председател, им велеше на западните сили, првенствено на Америка. И јас не сум ни Горбачов, не сум ни Јелцин, да ме лажете, као што ги лажете и Горбачов и Јелцин, дека нема да оди НАТО на исток. Мојот колега Строп Талбот, што беше со мене дописник од Москва, а потоа беше главен уредник на Тајм магазин, па заменик државен секретар, тој изјави еднаш многу смело. Ако ние велевме дека НАТО е направен како одбрана од советската закана, еве се растори Советскиот сојуз, треба, како што се растори Варшавски договор, да се растори Варшавски и НАТО пактот. Ама ние вели, одиме на исток. И сега гледате, има тука една финеса. Сега, вели Кисинџер, грешка е што сака да одат на исток и да ја земат и Украина во НАТО. Да, тој го има напишено тоа 2014, мислам. Да, во Вашингтон пост. Да. Ама пазите, тој беше првиот што им рече на американските државници, ма што ги слушате вие, вие одите на исток. А што беше големата лага? И на Горбачов, и на Јелцин му ветува американците, па и европијаните, Геншер, заменик државен, заменик канцелар, министер за внатрешни работи на Германија, дека ако дозволи Горбачов да се обедини Германија, најголемиот проблем во Европа после Втората светска војна, тие нема да одат на исток.
Добро, дали сега со ова што го зборувате, проблемот со ширењето на НАТО, тоа е нешто за што претставувачот Путин зборуваше константно во изминатиот период и Русија тврди дека нивниот напад врз Украина е токму тоа, сака да го спречат ширењето на НАТО, велат дека тоа е поради безбедносна на Русија. Но, од друга страна, го имаме легитимното право на земите, на суверените земји да членуваат каде сакаат. И факт е дека сите овие земји од истокот кои влегле во НАТО, значи и Полска, и Унгарија, и Романија, па и Литванија, Летонија, Чехија, Естонија, Словачка. Чешка, Словачка, сите што влегле, влегле доброволно, влегле со голем консензус во населението, сите сакале да членуваат таму, никој не ги вовлекол на сила и исто е предпоставам во Украина. Иако се Украина е различна, приказната многу се зборува за НАТО, тие ниту имаат апликација за НАТО, ниту го почнале патот кон НАТО. Дел од Украина е окупиран, не ни може да станат членка на НАТО. Тоа е друга приказна, но еве, зборуваме во, за принципите. Значи, имаме две легитимни, ја би кажал, тези. Онаа на Русија за својата безбедност и тезата на земјите да членуваат каде сакаат. И сега тие две легитимни тези се судруваат. Гледате, во геополитиката, во големата политика и воопшто во политиката, етика, вредности, емоции не немаат никакво значење. Политика е интерес и сила. Читам денови веден познат професор, бивши министер. Вредности па вредности, не вредности, интереси. Кога ги прашале британците, кои ви се пријатели? Немаме пријатели, не имаме интереси, вели. Со други зборови, ако има легитимно право Украина да биде членка на НАТО и на Европска унија, никој во принцип не може да го спори тоа, да го опонира, меѓутоа мора да се земе предвид и интересот на Русија. Зашто, пазите, не одела никош Русија на Запад. И Наполеон, и Хитлер сите оделе на исток и да не заборавиме дека после победата на болшевичката револуција, Британија, Америка, Франција, сите се обединија да направат интервенција во Советска Русија, зашто им пречеше да има алтернатива. И што е се важно? Кој се проценува и кој се прогнозира дека Путин, според мене, од суета го правива, не само од тој геостратегиски интерес, што вели, нема да дозволам американски ракети да ми дојат на граница. Тој има десетици нуклеарни подморници што шетаат околу двата американски брега, и пацифичкиот, и атлантскиот. И секоја нуклеарна подморница има в неа 20-тина ракети со 20-тина внатре во секоја ракета. Значи, според мојата информација или проценка, една руска подморница може да уништи цела Америка. Ама тој вели, нема да ви дозволам да дојдете на граница, зашто ги излажате и Горбачов, и Јелцин. И сега, што е страшно? Страшно е што толку е разгневена руската мечка, што ако гледате во состојба, град по град да ги ничко се, да ги срамни со темел. И она се плашам, Киев е преубав град. Значи, преубав град, еден од најубавите градови, се мери со Париз, со Рим, со Штохолм. И ја се плашам дека Путин ќе го срамни со темел Киев затоа што овие што велат, ние ќе се бориме герилски партизански. Што прави се Путин? Со ракети ги урива градовите. Нема да му гинат, вели, тенкисти, пешадија и пилоти. Добро, војната кампања не им оди баш толку добро, но тоа е друга анализа. Во однос на овие, има ли проблем сега Русија во поглед на наративот? Тие одат со наратив дека прават денацификација на Украина и гледам дека наративот кој го користат дури и на оние пропагандни видеа кои ги објавуваат, секогаш оди со мотивот Втората светска војна. Интересно е што дури и руските оклопни колони го носат на често советското знаме, на црвеното. Значи, тие цело време асоцираат дека повторно еве се борат против нацизмот,
после колку години, 72-та светска војна, дека истата приказна сака да ја, наметнат или да ја продадат, како сакате. Но од друга страна, во Украина на власт е Володимир Зеленски, кој е евреј. Значи, мнозинството украинци, мнозинството гласало за еден еврей. И сега, иако во Украина де факто има пронацистички елементи, како што неонацистички, како што веројатно има во секоја држава, таму е проблем што се тие инкорпорирани во вооружените сили, во батальонот Азов, но сепак мнозинството украинци гласало за евреи. Значи, не знам дали можеме да сметаме дека тогаш Украина е нацистичка држава, но секако, има ли проблем Путин сега тој наратив да го продаје на, русите, особено што мислам дека голем дел од нив сметаа дека се украинците се еден ист народ? Бидете, кога бев на школување во Вашингтон, во Американскиот меморијален музеј на Холокауст, да ме научат како да го правиме овој нашиот прв европски музеј на Холокауст, што видов или увидов дека трите балтички држави, Естонија, Летонија, Латвија и Украина, биле покрај Хитлерова Германија и Австрија најопасни нацистички подрачја. Најопасни. И она што го загрижува Путин, дека на Балтикот, кај што има во овие три држави од 20 до 40 насто Руси, никакви права нема. Дури имињата им ги променија, као Тодор Живко што им ги промени имињата на турците во Бугарија. Овие што се Донецк, во Донбас, исто никакви права немаат. Читам сега еден нов број на геополитика, еден политичар од Украина, вели 13.000 души уби армијата на Украина, главно со овие Азовската бригада. Како може ние да им дозволиме да ги оставиме да не отепуваат и понатаму? А пазите, ако зборуваме за факти, како новинари, овие од источна Украина, Донецк и Луганск, таму има поголем број на украинци од Руси. И некои проценки и западни велат дека кога би имало референдум со кој што ја се сили Путин, тие не би гласале да одат во Русија, зашто сепак се надеваат дека после оваа војна жестока, Америка и Европа се разбира, ке ја дигнат на нозе Украина. Меѓутоа, Путин ке ги оствари своите политички цели, а тоа е да го смени уставот, кај што пишува дека сака да влезат во НАТО. Вие фино велите факт дека они не рекле, меѓутоа пишува уставот, значи тоа врска на политичка... Како аспирација, да. Ама завчера вели колега дека е готов и загубен, овој комедијантов вели, ете, ја ке прифатам да, бидеме неутрална држава, ама не сакам да биде осакатена Украина, сакам целовитост. Тоа господинот Зеленски го кажа, ми се чини, не ми се чини туку на првиот ден на инвазијата, веднаш рече, можеме да разговараме за војната неутралност на Украина, и кажа уште други работи, но кога зборува Зеленски за војна неутралност, тој употребува еден друг термин, тој вели, бараме гаранција од светските сили за нашата неутралност, не прифаќа демилитаризација на Украина, туку гаранција од светските сили, предпоставувам дека во таа гаранција спаѓа и Русија, како светска сила, дека тоа го бара. Што е разликата од тоа што го бара Зеленски? Каква е таа гаранција од светските сили до војна неутралност што ја бара Русија? Која е разликата помеѓу нивните ставови? Еве, гледате, има тука два сериозни факта. Прво, Русија и Америка подпишаа договор со Украина, Казахстан и Белорусија за денуклеаризација на овие три бивши советски републики. И тој 15. мај во Будимпешта, кога беше подпишан тој, меморандум, ја бев сведок случајно, во тој момент Украина беше трета нуклеарна сила во светот. Кога се распадна Советскиот сојуз? Советски сојуз, Америка, не, Русија, Америка и Украина. И тука, лаже, да бидам груб, Путин кога вели, не се овие тие украинци. Украина беше трета нуклеарна земја.
И сега нема она детенен, нема одвраќач. Второ, Путин вели, ама Украина, што подпиша два договора во Минск, првиот покрај Русија и Украина го подпиша и Франција и Германија. Вториот го подпиша ОЕБС. А зошто не ќе Зелински да го спроведе договорот? Таму пишува дека Украина мора да биде федерална држава и тој е уплашен, мисли дека некој му се распадне државата. Тоа се елементите многу важни. А ова што ме прашавте директно, што е разлика меѓу така наречена војна неутралност и гаранција на големи сили? Гаранција на големи сили ништо не важи. Ништо. Затоа што хартија трпи се. И мислам дека е заблуда, пазите, тој вели не е фер Запад, не прави ова, не прави она. А што е важно, он вели, треба да дојде да ми го осигура небото. Како да дојде? Како да дојде? Еве, американците преку Блинкен предложија авионите МиГ-29 од Полска да му бидат дадени на Зеленски, така? Да. Полска одби. Мислам... А не, не, Полска многу итра, вели важи, ама да не летаат од Полска во Украина, него преку Германија, преку Рамштат. Да, вика, ќе ви ги даеме на вас во вашата војна боза, па вие дајте ги. А пазите, Блинкен вика, а ние ќе им продадеме Фантом 16, значи да. Трговија. Да, да. Ама паметно прави Бајден, вика, не, не може, тоа е Трета светска војна. Пошто им рече Путин, кој се меша овде, имам нуклеарно оружје. А мислам дека... Добро, но они де факто се мешаат цел време и праќаат оружје на Украина, тоа отворено. Глете, ама гледате што е итар Путин, доле го затвора Црно море. Еве да. Сега дошол пред Одеса. Тоа е целта, да, тоа е очигледно целта. Да не може никој да помогне од доле, од горе не може, од исток не може, од запад уште се обидуваат да прават, ама гледате, он има цел да го смени режимот во Киев. Иако велат дека тоа не име цел. Официјално велат не е цел. Политика едно збориш, друга правиш, да не се лажеме. Да, да. Меѓутоа, голема услуга му направи Путин, пред некој ден гледав пренос, одговорот на председателот Бајден во Варшава, кај што рече, не можеме ние да го оставиме да биде на власт Путин. Значи, докажа Америка дека она сака да го смени режимот во Москва. Што сакам да кажам? А сега се вади наивно, пазите, минута две после говорот на Бајден во Варшава, од Бела Куќа, значи, подпредседателка така, Камала Харис, го негираше, го демантираше. Да, да, што е голема навреда. Плюс, утредента од Ерусалим, министерот негов, државен секретар, да. Исто рече. Понатаму, Шолц и Макрон исто мудрија шлаканица. Да што гледате, овде е многу сериозна работа. Америка седи на врвот на планина, а овие доле кутриве украинци се тепат со овие кулите. Можно ли е тоа Бајден да го кажа само иницијативно? Само му се откачи. Па гледате, ако гледате формулацијата на демантот од Вашингтон, од Бела куќа, дека, пазите, многу навредливо, ние сме професионалци и новинари, да. Вели, Бајден излегол од текстот што му е напишан. Знаете кој? А он вика вчера, ама тоа е моја лична работа, мој морал. Не може државник да збори што ке му текне. Да, да, да. Да што, пазите, во филозофска антропологија има дефиниција зрелост да бидеш свесен за причините и последиците. Во право се вика пресметливост. И мислам дека не е чудо да го пензионираат. И тоа оди во линија на тоа цело време за Бајден што зборува дека е стар, дека е сенилен, дека... Мислам, така го навредуваат. Се препнува кога се качува и се симнува од авион, не ли гледат? Да. Меѓутоа, тоа ништо не му пречи. Новиот буџет што го предложи за војска е 800 и нешто милиарди долари. Кога беше 600 милиарди, тој кутриот Трамп, велеше, ние сме будала нација, 600 милиарди долара фрламе во оружје, во војна индустрија, во индустрија на смртта, а сите други земји во светот немаат 600 милиарди долара буџет. И сега, сам момент, и тој мислеше дека, и тој наводно, сите сватија дека он ке го намали буџетот. И после 3 месеци, новиот буџет, април 2017-та, 25% го покачи, од 600 на 750. Да, ова што го кажавте е интересно, тоа е дел од некако доаѓаме сега до интересите на кого му одговара оваа војна, за жал,
нели, но вие и самиот кажувате дека светот го движат интересите, а не емоциите или правото. Така да, за жал, секогаш некоја војна му оди на некој у корист. За какви ќе бидат последиците, позитивни или негативни за Русија, ќе видиме каков ќе биде крајниот исход, каков ќе биде крајниот договор и сето тоа. Москва е обремената и со санкции, колку ќе траат, зависи, нели, сето тоа. Но очигледно е дека енергетските токови се едни од клучната тука равенка во оваа војна. Од друга страна, ова што го кажате за Трамп е интересно. Значи, Доналд Трамп се караше со европските сојузници 4 години, особено со Ангела Меркел, за подигнување на германските трошоци за одбрана. Значи, не можеше да убеди Меркел Германија да ги достигне тие 2% од БДП декларирани за НАТО. Не можеше Франција да ја убеди, едноставно дојдоа и до некакви навреди, нешто разменува. Веднаш после руската инвазија на Украина, за 3 дена Олаф Шолц го рече дека Германија ќе ги достигне 2% до 24-та година, месечини, и 100 милиарди евра за германската одбрана. Рече се сите НАТО земји ги подигнуваат трошоците за одбрана, а знаеме оружјето што ќе го купуваат од каде ќе дојде. Мислам 90% тоа оружје знаеме дека ќе дојде од Вашингтон на крај. Значи, Вашингтон од друга страна сеја вели, ние ќе ви даваме газ, не Русија, на цела Европа, ќе ви изградиме ЛНГ терминали за цела Европа. Значи, ми се чини дека Америка, додека стои таму преку океанот, како што велите, и не учествува во никакви борби, за сега прилично добро профитира до оваа војна. Видите, можеше председател од Бајден да ги свика европијаните во Америка, и G7, и сите. А он дојде во Европа со една цел, да подпише договор за течен газ. А тој течен газ е два пати поскап од овој газ што го купуваат од Русија. А што вели Путин? Да бевте паметни, да почнеше да тече во октомври Северниот ток, ке имавте за 300 долари и ја докупни метра газ. А сега 11 пати поскап ке го платят. Значи, во прашање, пазите, економија. Во 4 војни се водат. Се води политичка војна, се води војна со оружје, се води економска војна, се води пропагандна војна. Ние сме професионалци, можеме да видиме кој лаже, кој не лаже, а сите лажат. Во војната сите лажат. Као овие рибарите, рибата во кава, тој вели во кава. Оваа класификација за 4 војни до сега не сум ја слушнал. Прв пат ја слушам, интересно. Подобро, ние што сме професионалци, сме шетачи. Значи, се водили со оружје војна, жесток се води. Гине народ, гина цивили. Гледате, гледам 24, имам 5 лаптопа, на 5 лаптопа гледам 5 канали. Верувате, кога ги гледам оние дечиња со мајки, со баби, избегани, некои имат мачиња, некои кучиња. Значи, страшно нешто. А велат сите тие млади и стари жени, и оставивме синовите, мажите, дедовците да гинат, зашто 200.000 војска има професионална Украина и уште 150.000 мобилизација. Тоа е огромна армија, огромна. Пазите, американците и европјаните десетина години ги подготуваат. Тоа не е обична војска. Тоа е професионална војска до терена. И сега ги снабдуваат со оружје, тоа прилично отворено, не ни кријат. А зашто вели Путин демилитаризација? Тоа огромно оружје што го даваат, зашто пазите, прес, кажавте, меѓу редови, кој профитира? Индустријата на смртта, војната индустрија. Таа турбо работи. Зашто во Америка, од шериф во мало до председател, главни се финансири војните фабрики. Имаше една, сега не можам точно да се сетам, изјава на кој американски министер во минатото, нели, кај нив секретари се, кога зборуваше за војната индустрија, вели 60% од американската економија е директно или индиректно врзано за војната индустрија. И вели, за жал, тоа е така, бидејќи во моментов немаме друг систем, не можеме да го смениме. Кога ги смислиме друг систем, ќе го имплементираме. Но за сега тоа е тоа. Повторно да се вратиме на ова, значи, сите тие буџети на земите членки на НАТО, сите тие
покачување, сите тие пари кои ќе се трошат за одбрана, ќе одат, значи, во тие компанији кои се во најголем дел американски. Прес, како спомнав, тој познат професор и бивши министер, употребува работа што не смее да каже. Од крајот на студената војна, студена војна почнала после Втората светска војна и се уште трае, зашто според мојата дефиниција, студена војна е кога двете суперсили, сега трите, војуваат на трети подрачја со новите оружја. Тоа е многу едноставно. Немало крај на студена војна. Зашто, кога се растори Советскиот сојуз, Америка стана единствена суперсила. Меѓутоа, војните фабрики работеа, локалните војни продолжија. Гледате се множат Венецуела, па Сирија, па Украина, па сега не е чудо да пукне и во Босна. Да, тие се кризните жарища. Ма гледате, закачка може да се најде веднаш, зашто, гледате, големите сили имаат пиончиња. Да, од друга страна, ајде малку да видиме за Русија. Значи, Русија, кажавме, нивното, нивниот наратив кој беше против ширењето на НАТО, кој цело време го кажува и беше на некој начин легитимен, го спомнавте и вие, Кисинџер, но има и други угледни... Сижински? Да, и други професори и аналитичари од Запад, кои на некој начин почнуваа да зборуваат на таа тема и велеа, да, ова е вредно да се дебатира за ова, треба или не треба, нужно ли е, не ли е нужно, дали за НАТО е клучно да се прошири со Украина и Грузија или не е клучно и така натаму. Значи, сакам да кажам, таа дебата се отвори, но ми се чини дека сето тоа беше легитимно до руската инвазија врз Украина. Кога Русија навлезе во друга суверена држава, изврши директна војна агресија, и го гледаме ова што го гледаме, се гранатираат градови, умираат цивили, бебиња, значи, закопуваат по подруми во Мариупол, ги видовме тие грозни слики, и прашање е дали еве и рускиот претседател Путин имаше други начини да го постигне ова, па тој не сакаше пред ова да се сретне со Зеленски ниеднаш. Дали имаше начин да притисне со ултиматуми, со да каже доколку почнете формален пат кон НАТО, додоку поднесете апликација, карикирам сега, веднаш ќе ве нападнат. Или доколку на ваша територија се стационираат офанзивни оружја кои може да ја загрозат Русија, веднаш ќе ве нападнеме. И така натаму, има начини. Ми се чини дека после инвазијата која ја осуди целиот свет во Обединетите нации, значи огромен дел, дури и Кина и Индија беа воздржани, што многу кажува, не гласаа против таа резолуција, туку воздржано, ми се чини дека и Русија го изгуби легитимитетот на своите аргументи. И после долго време, значи Москва, која и вие самиот кажавте, никогаш не се ширала на Запад Русија, никогаш не била агресор Русија таков, сега го прави она за што ја обвинуваше Америка со децении наназад. Дека Америка напаѓа други држави, дека е агресор, дека убива цивили. Менува режими. Да, менува режими. Сега Русија го прави истото. Дали ќе имаат они голем проблем со нивниот имидж поради оваа војна во Индија? Гледате, во политика нема имидж, нема етика, нема естетика, нема емоција. Путин зацртел, има кај неговите луѓе консензус, дека нема да дозволи и Украина да помине на Запад. А пазите, што е страшно, никој овде не гледа дека Путин има, според мене, мегаломанија, сака фактички да обнови Советската империја. Значи... Добро, тој го има кажано тоа отворено, дека најголема грешка на 20-тиот век е што се распадна Советскиот сојуз. Да, тој е школуван, трениран советски разузнавач. И што е смешно, да не кажам трагично, кога го примиле во КГБ, лошо го процениле. Зашто секој разузнавачка организација има два вида луѓе. Едните се аналитика, мозокот, што прават диагноза и прогноза, другите се тие што се шпиони на терен. Него го пратиле у Дрезден. Мислеле, меѓутоа, тој амбициозен, работлив, кој му се завршила функцијата во Дрезден, кој се распадна Варшавски договор, тој се вратил во Ленинград, кај што е роден, и завршил постдипломски студии и по право, и по меѓународни односи. И почнува кариерата. Значи, тој не е обичен граѓанин
на Русија. Тој е направил кариера феноменална со работа, со работа, со работа, со усовршување. Меѓутоа, никој не го проценил дека он ќе стане новиот цар на Русија. Да, но знаете како сега, во иднина предпоставувам, дека и други држави ќе вршат војни интервенции, веројатно, мислам дека војните нема да завршат, сигурно. И сега кога Путин, кога зборува за Украина и предходно за Крим, кога влезе во Крим, првиот аргумент кој го употреби Путин беше Косово. Аха, но НАТО интервенираше во Косово, НАТО нападна суверена држава, без согласност на Советот за безбедност на Обединените нации. Цело време го користи тоа како аргумент и се уште го користи. Но сега во иднина, овие други веќе го користат аргументот за Украина, но вие ја нападнавте Украина. Ме разбирате, на некој начин ми се чини дека Русија ја изгуби политичката невиност која имаше во овој наратив, значи, после советската инвазија врз Афганистан, да речеме, или интервенцијата во Грузија, сега сите ова ќе го користат како аргумент. Да, но вие ја нападнавте Украина. Зошто сега зборувате? Ова што кажавте, прв пат слушам синтагма политичка невиност. Тоа ке мене во филозофија се вика дрвено железо. Политика не е никогаш невина. И невинността никогаш не е политичка. Овде нема, ке му кажат на Путин. Путин си го брани својот големоруски интерес. А не знам, народ нема свесност колка е Русија. Тие што ко мене не летеле од Европа за Јапонија или за Кина, не знаат колка е Русија. 12 часа летате, крај нема тоа. Крај нема. И таа Русија која што беше со Горбачов донесена на најниско ниво на сиромаштија, со Јелцин уште повеќе, го доживеа Путин, што на русите им го врати самодоверието, почита. И гледате, скоро 80% од русите го поддржуваат. Живеат во беда. Во беда живеат во однос на Кина, која што беше најсиромашна земја од големите земји. Тој така наречен Југ. Индија и Кина беа метафора за беда. Сега се тоа високо развиени земји. Пазите, Америка со овие санкции му направи услуга на Путин и обедини Русија, Кина, Индија и Ирак. И Иран, пардон. Па видели иронија историска политичка? Америка, што до вчера ги утепуваше командантите на Иран, сега моли од Иран и од Венецуела нафта да ја продаде. Разбирате? Значи, интерес е опрашање, никакви принципи. Тоа е тоа што вие го кажувате, само интерес ги движи, нема односите, принципи, нешто принципи, друго. Но книга. Веднаш отидоа во Венецуела да направа договор да ја субституираат руската нафта. А Венецуела ја одбрани Путин, кога прати голема ескадрила на стратегиски бомбардери, што лета од Русија до Венецуела, да им каже на американците, ја ке ги бранам овие до крај. Да, сега очигледно е дека со овој руски напад врз Украина се наруши безбедносната архитектура поставена после Втората светска војна на Европскиот континент. И очигледно е дека ќе има ревидирање на тие геополитички односи, особено во Европа. Што мислите, што ќе произлезе после Украинската војна во однос на Европската унија, во однос на Соединетите Американски држави кон Европската унија и односите Еуруси? И НАТО се разбира. Ова прашање е за милион долара. Не знам дали ќе го одговорам. Путин му прати на Бајден понуда да преговарат за новата архитектура безбедноста во светот. И Бајден тоа го отфрли. А фактички, меѓу тие редови се гледа дека тоа беше ултиматум, не за Украина, за не Украина ситна боранија, неко кон американците, дека нема да им дозволи, као што во Сирија докажа, дојде Обама, бившиот шеф на Бајден, со огромна армада, два носача на авиони, не знам колку други бродови, као ке го риваат Асад. А Путин му вели на Обама, таа ваша лажга, што помина кај Садам Хусейн, дека има оружје за масовно уништување, така наречен хемиско оружје. Хемиско оружје по дефиниција е атомска бомба на сиромаштите земји.
е, сега измислуваат дека како Путин ќе употреба глас, не му треба, што му треба Путин, химиско оружје, кога та имама 200.000 своји војници. И му вели на Обама, јас сум инсталирал S-400 најмодерни ракети, за една минута ќе ти ја потупам целата флота. Она што беше 7. декември 1941 Перл Харбор е детска играшка. Ама ќе ти го спасам образот, еве ќе направиме заедничка американско-руска комисија да утврдиме дали има газ, хемиско оружје. А тоа што вие го кажувате, тоа е хемиско оружје од Хитлерова Германија, што вие им го дотуривте на овие така наречени бунтовници. Ја гледате лажгата? Значи, изговор се бара. Па тој познат британски физичар, што рече, овој Садам Хусейн нема оружје за масовно уништување, човекот умре во својот двор. Го утепа специјалците. Добро, за Ирак е прилично јасно. Самата ЦИА на крај излезе со извештај и кажа дека сгрешиле во проценката. Таму е... Колин Пауел, брилјантиот генерал, као државен секретар во Обединените нации, во Совет за безбедност, кажа дека ние мораме да нападнеме таа империја на злото Садам Хусейн, зашто има оружје на масовно уништување. После рече, излегов Маймун, пред цел свет, зашто ме излажа овие разузнавачите. Да, тоа со хемиското оружје очигледно е некаква пропаганда која користат големите сили во меѓусебните присметки, бидејќи испоред експертите, самото хемиско оружје нема голема употребност во една војна, бидејќи е прилично локализирано. Вие не можете да фрлите сега хемиско оружје на цел еден град. Тоа се локални, има некој локален импакт и после има многу поголем негативен импакт на оној што го направил, значи ќе зборуваат цел живот дека се употребил, отколку што нешто ќе смениш на терен, така да тоа е очигледно дека е само пропаганда и ништо повеќе. И како што и самиот велите, Русија нема никаква потреба да употребува хемиско оружје. Вамо, во исто време, интересен е ставот на Кина. Кога Русија побара од Кина да ги признае Донец и Луганск, како што го направи Русија, тие кажа не, нема да ги признаеме, треба да се внимава на територијална суверенитет на земјите, алудирајќи на Тајван, на својот проблем кој они го имаат. Очигледно тука Кина зазеве таков став. Неодамна имаше интересна посета во Кина, каде што кинескиот амбасадор во Украина се сретна со нивниот министр за надворешни работи, даде подршка на Украина, понуди хуманитарна помош. Рече Кина на Украина не и праќајте оружје, не и треба оружје, треба хуманитарна помош. Значи Кина тука има прилично една интересна улога. Од друга страна, отворено соработува со Русија. Вели, ние имаме договор стратешки, ќе соработуваме на сите полиња. Но во исто време Кина како молчи, како е сега ставена на страна, ми се чини дека станува само посилна и посилна. Бејте. Кина е многу сериозна држава. Од она бедна Кина сега стана третата суперсила, што за некоја година ќе ја надмине Америка во економска мок. И од Кина Америка не може да спие. Пазите, два дена пред да нападне Украина Путин, Путин и неговиот пријател Си Џинпинг подпиша договор за соработка. Да. Тоа е многу сериозна работа. Второ, Кина има корист од Русија, што добива гориво, енергенти или енергенси, и добива најсовремена војна технологија. Зашто да не заборавиме, тие што не биле во Русија или во Советски сојуз не знаат, дека таму има две посебни цивилизации, цивилна и војна. Значи, истражување, развој, производство и примена, сосема друга држава е во Русија. Огромен комплекс војни. Као и во Америка. Во Америка тоа се крие, а овде не се крие. Во Америка повеќе го работат тоа приватни компании, вамо се држава. Ама пазите сега, Кина многу вешто игра. Неке да застане 100% зад Русија, освен за економски што им помага,
Ама зашто? Игра, двогратна игра, неке да се скара со Америка и неа да не стават санкции. Затоа она ги држи отворени двата канала. Овде воено и политички, а онде економски. Затоа мислам дека Кина многу мудро, да не кажам вешто работи и овие сите што ги гледаме, например, гласањето во Совет за во Генерално собрание. 35 земји што не гласа за санкции против Русија, таму има Индија, Кина и други најголеми земји во свет. Да. И што е многу важно, јас се сеќавам, бев известувач од самитот на неврзаните во Белград 1989 година, таа цела групација неврзаните, стотини и стотини земји, сите овде гласа воздржани, а само пет, како што знаете, гласа за поддршка на Путин. Да. Во однос на тоа, дали сега руската стратегија е јасна, тие велат доколку Европа прекине да се снабдува со руски енергенси, но Европа факт е тоа не може да го направи веднаш, тоа ќе трае со години доколку дојде до тоа преусмерување, тие едноставно немаат алтернатива веднаш да се откажат од рускиот газ и од руската нафта. Доколку тоа се случи, тие велат ние ќе ги преусмериме енергенсите кон Индија и Кина. Но тука се поставува прашањето дали е исто. Дали исто вие да правите договор за соработка со една Германија, со една Франција, со една Европска Унија, каде што знаеме како се уредени работите, а дали ќе правите со Индија и Кина, кои тогаш и ќе знаат дека баш и немате голема алтернатива. Бидејќи Русија и во минатото имаше некои проблеми со нив пред се со војната технологија. Например, Кина им ископира некои дизајни од моторите нивни, па после се правеше своји авиони и Русија се бунеше, но реално не можеше премногу тука ништо да направи. Братска кражба. Да, братска кражба. Индија требаше да купи руски сухои, на крај купи француски рафали. Значи, таму има други интереси. Дали ќе биде таа корист за Москва иста како кога продава на Запад? Бејте, Индија, од времето уште на Нехру и Тито Насер, нали се? Да, да. Еден тим кој што правеше неврзаност. Од тоа време, Америка беше против тоа и советско оружје, советски фабрики, нуклеарни централи и нуклеарно гориво Индија добива и добиваше од Советскиот сојуз, сега од Русија. Значи, тука се врзани цврсто. А оваа ситна кавга, ние како Македонија ке страдаме. Вчера видовте, протеравме пет да. Руски дипломати. Мислите дека е мудро тоа или не? То мислам дека е голема грешка. Зашто ние сега ке доживееме тој нашиот така наречен амбасадор, зашто Путин не го прима неколку недели. И него ке го протера. Тоа значи, ние прекинуваме дипломатски односи со една супресила, а кај другата, нашата најголема заштитничка, немаме со години, три години и нешто, немаме амбасадор. То што кажува? Дека овде аматерска работа, аматерска дипломатија. Пазите, три години, 1000 дена. То не дозволио. А што значи тоа? Дека ние ќе се силиме на руската мечка. Пазите, дописниците. Јас сум бил дописник, ама не сум работел за разнознавачка служба. Ама британските, американските, советските, овие источноевропските, сите, еве, гледате во Бугарија, сите овие познати историчари, новинари и професори, сите работеле за тајната служба. Зашто нема теорија да те пуштат во странство, ако не си на семинар, да не кажам, на факултет за разузнавање. Според тоа, се знае што е функција на дипломат? Разузнавање. А да не се лажеме, што ќе научи од Македонија? Што? Што ќе дознаат со руските шпиони во Македонија? Што? Колку имаме пиперки патлиџани? Дали тука повеќе се работи за симболична порака? Не, тоа е да се додвориме на Америка, на НАТО. Според мене. Тоа е недозволиво. Тоа е за мене политичко слепило. Ама орези е политика. Добро, пред да поразговараме малку за Бугарија, имаме уште некои десетина минути, сакам да ја прашам само уште една работа.
Прочитавме пријеска една вест. Интересна е улогата на Турција во овој конфликт. Еве, Реджеп Тајип Ердоган цело време се нуди да биде посредник тука како една неутрална земја, која има добра соработка со Русија, но која снабдува Украина со оружје, и тоа активно, со дронови, кои прилично успешно уништуваат руски тенкови во Украина. И сега Турција вели, ние сме тука, пријатели сме на двете земји, дајте еве, ние ќе ви посредуваме. Сака ли Ердоган така да се наметне уште како поголем играч тука во регионот? Ердоган не може да биде Тито. Зашто пазите, кога Ердоган, или Ердоган, што велат они, ко собори рускиот бомбардер, само што летал 5 секунди на турска територија, ко бомбардираше Сирија во станиците против Асад, го прашаат Путин, ке им фрлиши хидрогенска бомба, не вели, оваа година нема да праќам туристи во Турција и ке казнам 10 милиарди долари. И што направи Ердоган? Се скара со Америка и купи руски антиракетен систем S-400 за 2,5 милиарди долара. И Трамп реагира, тие што си ги купил Фантоми 35, најмодерни американски ловци, и што неколку стотини пилоти беа на школата во нашиот побратим град Темпи, Аризона, не ти ги дам. А, вика овој Турчинов, нема проблеми, ја ќе се купам Сухој 35. Значи, тоа е голем државник, зашто има можност економска. Турција е огромна земја, огромна. Ама има еден голем проблем, курдите. И сега он се обидува тука малку лево, малку десно, ама дома му тлее курското прашање. И гледате, ова што има турскиот ток сега, што се обидуваме, ние да го добиеме, таму алтернатива. Најважна работа е дека ние, како Македонија, наместо да извезуваме струја, кога пред моји очи во Париз три француски конзорциуми му нудеа на премиерот Бранко Црвенковски на 31. јануари 1998 година интегрален развој на долина Вардар со 17 хидроцентрали, бакшиш, па ние да бидеме најголем извозник на струја, ние се тресеме дали ќе можеме да ги загрееме домовите или фабриките. А за жал, пред некој ден го слушам академикот Таки Фити, тој говори за чебре, не знам зашто, 800 милиона евра, а тој беше во сала кога предложија, изле заборавил, кога предложија дека французите ќе прават тука, нешто не сакаат, туку пазите, кога Франција ќе стави шапа или нога овде на Вардарска долина, тогаш Франција станува шеф на Балканот, зашто таткото на второто германско царство. Фон Бизмарк, тој вели, која влада е долината на Вардар е цар на Балканот и во Европа. Според тоа, Макрон, веројатно, ке го направи тоа, нашите треба да го побараат. Не може да дојде сам да се... И а се во Париз на пресконференција, ќе го праша Макрон, дали нашиве бара да дојдете во Македонија? Зашто пазите, Макрон ке ги победи и турците се местат, и германците се местат, да не збориме за Кинези. Еве, Кина предлага да го финансира железниот пат Скопје-Софија. Значи, зашто Америка ке не упика се во Европска Унија? Зашто се плаши овде да не дое Путин со милиардите на Кинезите? Тоа е на големата слика што мора секој да ја гледа. Да. Во однос на Бугарија, вчера беше премиерот Ковачевски во Софија на тој самит на НАТО, тамо на шефови на држави, се сретни и со премиерот Петков. Интересна изјавата на премиерот Петков, вели, има приближување на некој начин како да алудира дека за брзо време може да се постигне некаков договор, веројатно побрзо од оној рок кој е некако поставен до јуни, го постави уште со експремиерот Заев на некој начин, сега како да алудира дека забрзуваат тие процеси. Верувате ли во тоа? Не верувам. Верување е црковна работа. Јас сум професионален коментатор и знам дека кога Америка го прати генералот, што е министер на одбрана, Лојд Остин, кој беше во Софија, 25 години немало американски министер на одбрана во Софија. Ден така го апсија и Бојко Борисов. Некаше да се сретне со рускиот пилот Румен Радев.
Тоа е шлаканица невидена. Зашто тоа е татко на антимакедонската хистерија во Софија. И што се случи? Вчера го гледам Петков, што ми е многу симпатичен, а ја ми знам дека лаже. Зашто знам дека академикот Драги Георгиев нема милиметар да им попушти на тие бугарските шовинисти во таа комисија за историја и мислам дека тамо нема напредок. Меѓутоа, он пред некој месец му рече на Радев, на дворешната политика на Бугарија ја води владата. И мислам дека он сега во Париз, во Брисел на НАТО самит, се има договорен со Макрон во месец јуни, па вчера рече, за неколку недели ќе се реши тоа. Да, да. Што направи? Таја комисија што беше сопирач, таја, он ја релативизираше со други комисии, отвори авионска линија и он фактички работи на отварање на процесот. Меѓутоа, знаете што е важно? Тој договор што ќе го подпишеме со Бугарија, пазите, договор за добрососедство, тие бараат да се ревидира со овие разни закачки. Тие бараат. А мислам во тој договор Македонија мора да бара дека кога ќе почнеме преговори со Европска унија да не ни додаваат нови непознати во равенката. Инаку џаба сме почнале. Кога Србија и Црна Гора или кога Турција ќе тераме 50 години. И не заборавите. Неслучајно пред месец дена рече нашиот колега Јанша, премиерот Јанша, се надева дека до 2030 целиот Западен Балкан ќе влезе во Европска унија. Зошто? Зашто на 4 септември 2020 во Вашингтон, кога Трамп ги натера Вучич и Курти да се ракуваат, навести дека целиот Западен Балкан ќе го направи мала Европа и сите ќе ги вметне во Европска унија, зашто двата американски проблеми, Косово и Босна, не може да ги реши Америка. А вака ќе ги реши. Дали проблемот со Бугарија е во историските барања кои Софија ги има, во идентитетските барања, мислите ли дека Петков ќе успее да го избоксира, да го байпасира тој момент на некој начин да се откажат? Бидејќи видите, они имаат декларација во нивниот парламент во која тие барања се вткаени. Имаат и она објаснувачки меморандум од нивната влада. Значи, они тоа го имаат на хартија, нивните барања, иако Петков де факто не ги спомнува веќе. Тие зборува само за бугарите во уставот. Ќе успее ли некако Бугари, Петков тоа да го байпасира? Вашето прашање многу ми се допаѓа, бидејќи тоа цели на една многу опасна иницијатива во Бугарија, има обиди да се растури коалицијата. Значи, само ако се растури коалицијата, нема во јуни да има донесен, зашто неке може, Петков нема да биде премиер, и тогаш Радев ке оди и тој ке рече не, повторно. Меѓутоа, мислам дека ако се растури коалицијата, најмногу ке загуби Бугарската комунистичка партија, што сега се вика Социалистичка партија. А незината шефица, Корнелија Нинова, ако се кавате, не дојде во Скопје со премиерот Петков, зашто многу и причело што нашиот председател Пендаровски ги примил пиринците. Или таа 14 часа го матетира Бугарското собрание, не дозволува во резолуцијата за Украина да има збор санкција. Значи, они се на јадицата на Путин. Имаат бугарски телефон, имаат слушалки, немаат микрофон. Значи, дали може да дојде тој план да се спроведе за уривање на владата доколку видат дека ќе дојде до договор преку председател Радев? Дали тој може тој да... Тој е идеолог на целата. Пазите, тој... Бидејќи тоа би било, предпоставам, нивен крајен одговор. Додоку видат дека работата ќе се реши, ќе уриме владата. Тоа е точна проценка ваша, меѓутоа мислам дека на новите вонредни избори ќе победи Петков сам и нема да има вакви што ќе му бесат тегови на ушите и на вратот. Значи, Петков ќе ја спроведе политиката на НАТО, на Америка, овде да не се дозволи да дојде Путин со кинеските милиарди. А тоа само може ако Македонија се разбира со Албанија се ја почне. Да ви кажам, вчера што ми падна во око, никој не го читав тоа на никој портал. Зошто вчера
во Софија не беше албанскиот премиер Рама. Никој не го поставува тоа прашање. Мојот одговор гласи: Рама не е доверлив човек, зашто постојано се бацува со Курти и говори ке се обедини со Косово, нема да има граница. Тоа е многу опасна работа. И затоа доби вчера шлаканица, не го вика во Софија. А во Софија кој беше? Балканските НАТО држави. Црна Гора, Македонија, Бугарија и Романија. Грција друга приказна. Ова се така наречени бивши социјалистички држави. Ма гледате, Рама го нема. Треба да се помисли он зошто добил таква шлаканица. Као што доби Румен Радев, кога американскиот секретар на одбрана некеше се види со него. Да, уште за крај само ова, мислите ли дека апсењето на Бојко Борисов е на некој начин американски одговор на неговото блокирање на Македонија? Одговорот е да, меѓутоа, пазите, механизмот е многу интересен. Та кошаркарката, генијалката, што беше обвинител во Романија, што поапси пола држава, ја протераа жената. Да. И Европа ја отвори работно место, што немаше такво, државен обвинител на Европска Унија. И прво него незино патување, кај беше? Во Софија. Уште летоска, која дојде да види тамо. И сега втор пат дојде и дента го апсија Бојко Борисов. Вчера па го сослушуваа. Зашто пазите, овој што е министер на финансии и заменик премиер, го праша, од кај бе ти толку дигаш плати, пензии, имам фонд, тој што ги крадеше Бојко Борисов 9 милијарди, ете тоа се пари што може да подигна, да ја елиминират и да ја ублажат сиромаштијата в Букари. Да. Добро, господине Гајдов, ви благодарам за ова интервју. Мислам дека отприлика ги разглобивме и геополитичките и локалните односи. Благодарам, многу сум наведен што ме нарекувате господин, јас сум баш колега. Добро, тоа е сепак дел од комуникацијата, да. Чест ми беше. Ова беше интервју со Љубомир Гајдов, надворешно политички коментатор.